Општинскиот кризен штаб на Кочани донесе одлука за регулирање на продажбата на непрехранбени производи на градскиот пазар по попуштањето на рестриктивните мерки за заштита од коронавирусот. На работната средба на која присустваа и представници на продавачите на пазарот, беше договорено тезгите за текстил, обувки, алат, ситни технички уреди и други производи, што во четврток се поставуваат на улицата Гоце Делчев, да бидат со максимална должина од 4 метри и да се користи само просторот од кај кеот на реката. Одлуката која што ја донесовме ја усогласивме со потребите на продавачите за текстил и други непрехранбени производи е дека одлуката која што ја има донесена Советот во 2008 година за продажба на улицата Гоце Делчев, да во овој момент се применува само делимично, односно да биде потегот од ЕВН до џамијата само од десната страна одреден за продажба и да тезгите бидат поставени исклучиво на тротоарот и на вистина да се почитува и растојанието кое што е пропишано од страна на владата. Јавното комунално предпријатие има задача да ги обележи сите места каде што може да бидат поставени тезги за продавање на текстил и друга галантерија и очекуваме максимално почитување како од страна на продавачите, така и од страна на купувачите и, како што реков, пред се да се грижиме за здравието, за личното здравје, а грижејќи се за личното здравје да допринесуваме за колективното здравје, кое е особено важно во овие моменти на коронавирус. Представниците на продавачите ветија дека ќе се придржуваат кон одлуката на кризниот штаб и кон договорот што беше постигнат заеднички. Пошто ситуацијата е уште критична, не е баш многу сјајна. Благодарност до градоначалникот и до кризниот штаб што има разбирање дека сепак мора да работиме, пошто немаме други за приходи од каде. Договорено е да значи пазарот да се постави од едната страна на улицата, на улица Гоце Делчев, од кај реката. Од кај реката, со тоа што градоначалникот и сите се договорија, тезгите кои што има поголеми тезги ќе ги намалат, значи сите пазарџи ќе имат скратени тезги по 4 метра. По 4 метра и према тоа мислам дека овие што имат поголеми тезги кои ќе ги соберат на 4 метра, мислам дека ќе има место за сите. Доколку нема место, евентуално нешто па на лице место ќе се договараме. Изјавивме дека од другата страна кај што беше по првиот план ставено тезгите, немаме никакви услови таму. Значи дефинитивно таму не може да се организира затоа што не е простор наменен за таа работа. Градоначалникот Илиев најави дека одлуката на кризниот штаб ќе продолжи да се применува во иднина, односно до наоѓање трајно решение за дислокација на градскиот пазар. Новата организација на пазарот треба да им овозможи полесно функционирање на институциите, но и на граѓаните кои живеат во тој дел од градот, со оглед што досега сообраќајниот пристап секој четврток беше блокиран. На седницата на кризниот штаб е одлучено и понатаму да остане во функција пунктот за дезинфекција на возилата на влезот во Кочани од кај Штип, при што ќе има засилена полициска контрола со предупредување до оние возачи кои го избегнуваат или заобиколуваат пунктот. Исто така, членовите на кризниот штаб донесоа заклучок да продолжи засилената дезинфекција на автобусите, такси возилата и другите транспортни средства за јавен превоз, како и да се почитуваат мерките за носење заштитни маски, за што беше побарано надлежните инспекциски служби да прават редовни контроли. Од четврток отворуваат кафулињата и угостителските објекти. Собствениците на угостителските објекти и кафулињата во Кочани за Канал 8 истакнаа дека на летните тераси, односно на надворешниот дел на кафулињата, се поставуваат маси и столици, согласно препораките за држање растојание од 2 метри. Меѓу другото, истакнаа дека ќе работат, но строго ќе се придржуваат кон сите мерки, препораки и протоколи за работа на владата за заштита од COVID-19, а тоа се
Работното време ќе биде до 20 часот, а при тоа мора да се почитуваат препораките за дистанца и носење заштитна опрема. Се ограничува бројот на гости, а се послужуваат само гости кои може да седнат. Задолжително менаџирање на влегување на гостите. Ќе има одредено одговорно лице пред влезот на угостителскиот објект. На терасите за послужување гости, каде има поставено маси, треба да се обезбеди простор од најмалку 9,6 метри квадратни за една маса, со 4 столови. Задолжително поставување дезинфекционо средство за раце на секоја маса. Засилени внатрешни контроли на вработените лица од страна на одговорно лице за одржување лична хигиена. Засилени санитарно-хигиенски мерки, прибришување на масите со средство за дезинфекција кое делува на вируси според упатството од производителот. Забрането организирање на прослави, свадби, родендени, крштевки и слично. Ке се следи ситуацијата и ако се почитуваат протоколите, ке се реализира и третата фаза за отворање на објектите и во затворениот простор во објектите. Според протоколите на комисијата, на една маса најмногу ќе може да седат 4 лица, а ќе нема никакво ограничување дека тие треба да се членови од исто семејство. Комуналното предпријатие Водовод ќе ажурира базата на податоци за правните лица кои се корисници на комуналните услуги. Поради тоа, од предпријатието испратија писмен допис со кој ги известуваат корисниците дека ажурирањето е во рамки на проектот за пречистителна станица, што е финансирано од владата на Швајцарската конфедерација. При тоа, заради точно фактурирање на услугите кон корисниците на услугите на Водовод, потребно е да се направи контрола на лице место за утврдување на фактичката состојба. Со контролата ќе се утврдува потрошената вода по водомер, услугата за смет за деловна површина, како и за деловна дворна површина. Исто така ќе се собираат податоци за канализацијата, пречистувањето на отпадните води, користењето на сопствен извор, односно бунар, и дали правните лица имаат склучено договор за комунални услуги. Комисија составена од лица вработени во комуналното предпријатие Водовод, започнувајќи од 1 јуни годинава, ќе ја започне контролата. За денот на контролата, правните лица е неопходно да обезбедат овластен представник во чие присуство ќе биде составен и подпишан записник од контролата. Доколку се јави потреба од презентирање на потребни документи, односно имотен лист или договор за закуп, истите ќе биде потребно да бидат приложени на увид. Општинската организација на СДСМ од Кочани одржа пресконференција на која меѓу другото беше речено дека во период кога епидемијата од коронавирусот се држи под контрола, мора да се вратиме во нормала и да научиме да живееме со новата состојба. Затоа не смееме да се опуштиме, а борбата со вирусот да продолжи преку целосно почитување на мерките за лична заштита и заштита на јавното здравје. Новата нормалност значи и организирање на изборен процес согласно здравствените протоколи пропишани од надлежните институции. Истовремено, политичките партии имаат обврска и одговорност да водат одговорни кампањи без масовни собири, каде целосно ќе бидат запазени сите мерки на заштита. На државата и на граѓаните им се неопходни законодавна и извршна власт со полн капацитет и легитимитет. Само со такви институции можеме полесно и побрзо да се справиме со здравствените и економските последици од корона кризата. Со новата нормалност, согласно протоколите за заштита, ќе функционираат градинките, училиштата и факултетите, ќе функционираат угостителските објекти, фабриките и јавниот транспорт. Нашиот град веќе доби нов, модерен лик, а реконструкцијата во трговскиот центар е на самиот крај. Како што и најави градоначалникот Николчо Илиев, по завршувањето на вонредната состојба, граѓаните ќе можат да му се вратат на омилениот простор кој нуди повеќе можности. Станува збор за едно од најфреквентните места во Кочани, чија реконструкција, осветлување и озеленување го вратија урбаниот сјај во центарот на градот. Светот се отвара и се враќа во нормала. Тоа ќе го направиме и ние. Бојана Коцева од гимназиско образование од Средното општинско училиште Љупчо Сантов е ученичка на генерацијата 2016-2020 од ово училиште.
По направениот избор, а согледувајќи ги успесите, резултатите од учество на државни и меѓународни надпревари, успехот и поведението, како и вон наставните активности, одговорните во училиштето одлучиле признанието да и припадне токму на ученичката Бојана Коцева. Ова признание ќе биде поттик за Коцева за уште поголеми успеси во иднина. Имам учествувано на повеќе регионални и државни надпревари, кои што одиграа клучна улога во добивањето на оваа награда, но сепак влијаеше и одличниот успех во сите 4 години поминати во гимназијата. Времето овде ми беше исполнето со дружба и секако надоградување на знаењата и навистина е чест и задоволство да се учи во едно вакво училиште. И сакам да им се заблагодарам на сите професори кои што ми пружија бескрајна помош, подршка и знаење изминативе години. Ова признание ќе ми биде поттик за да го продолжам моето понатамошно образование и засега одлучив да продолжам на медицинскиот факултет. Гимназијата Лјупчо Сантов секоја година го избира најдобриот ученик на генерацијата. Во ова училиште секојаш имало и се уште има солидни ученици со кои се гордее градот Кочани, бидејќи излегуваат успешни граѓани на општината. По 2 месеци пауза, Сдруженијето на пензионери Кочани го одржа првиот извршен одбор. На истиот се разгледуваше и усвои записникот од 41-та седница на извршниот одбор на Сдруженијето на пензионери, одржана на 24 март 2020 година. Беше разгледана информацијата за работењето на Сдруженијето во услови на воредна состојба, како и усогласување на програмата за работа на Сдруженијето во 2020 година во услови на пандемија. На седницата на извршниот одбор се донесоа одлуки за работното време на управата на Сдруженијето, како и одлука за паричниот надомест на вработените во управата за април 2020 година. Што се однесува за спроведување на активностите по програмата за 2020, по завршување на воредната состојба, Сдруженијето ќе организира состаноци на сите комисии за преиспитување на времето и условите за спроведување на планираните активности со поместување на временските термини за нивно спроведување. Бидејќи има општ интерес за организирање на спортските надпревари, ќе се направат службени контакти со представници од другите здруженија од регионот, а потоа ќе се бара од Сојузот со нивни предлози на есен да ги организира регионалните ревии и Републичката ревија на културно-уметничкото друштво, како и регионалните и републичките спортски надпреварувања. Инаку, Сдруженијето на пензионери Кочани во потполност ги прифати препораките и мерките на воредната состојба во државата и цело време не работеа пензионерските клубови со странки. Обезбеди 300 заштитни маски и ги достави до своите членови. Солидно функционираше организацијата за дистрибуција на огревно дрво со почитување на сите мерки. Во 2020 година се пријавени 670 пензионери за обезбедување на огревно дрво, кои ќе бидат доставени преку јавното предпријатие Македонски шуми Пехчева, а според динамиката на работите, до крајот на мај половина ќе бидат испорачани. Направена е и целосна дезинфекција, бојадисување и чистење на просториите на сите пензионерски клубови. А во пензионерскиот клуб Центар се изврши санирање на таванот од внатрешната страна со поставување на спуштен таван и изолација на просторијата од влага и неподнослива миризба со финансиски средства од Сдруженијето.